Plaši se, čedo Božje. Vo Makedonija se ušte nema parking mesta za hendikepirani. A može bi i ne je baš tak. Vidite, kolegi. Приказната за пристапноста, која честопати погрешно се поистоветува со достапноста, е комплексна. Уживањето на основното човеково право на движење и пристап во себе ги инкорпорира правата на пристапност, достапност, финансиска стварност. А сето тоа врска личникот од квалитет и избор. Просто кажам, сето она што мене ми треба мора да биде пристапно. Мора да можам да му придам. Значи достапно и да можам да го платам. Но во исто време количникот вели дека јас имам право да бирам квалитет. Но ова сложена математика е за следниот семестар, а за потребите на денешната вежба ќе се осврнеме само на еден практичен аспект од правото на лицата со хендикеп да бидат дел од целокупното општествено живење. Паркинг. Како тоа неостварливо звучи. Да не заборавиме, лицата со хендикеп се оневозможени не поради факторот во нив, туку поради надворешни фактори. Еве на пример, ако едно лице сака да пристигне од точката А до точката Ц, која може да се јави во бесконечна низа варијанти, како на пример кино, театар, продавници, болници, библиотеки, па зошто да не и кафеани, спортски сали, јавни куќи или јавни собири. Секогаш ни се вмешува таман пред целта банален проблем во форма на точка Б. Неговото име е паркинг, односно паркинг простор определен за лица со хендикеп. Но што треба да се стори баналноста да не стане непремостлив проблем? Прво, паркинг просторот треба sine qua non да постои. Тука не би требало да имаме проблем, бидејќи македонската легислатива е јасна. 13 од постоечките паркинг места треба да бидат резервирани и соодветно обележени за лица со хендикеп. А друго прашање е што ние ќе сториме овој пропис да се почитува. Нема мрли. Нема. Но и да постои, мора да биде пристапен, тоест мора да се дојде до него. И третиот, може би и најважен елемент е определениот и обележаниот паркинг треба и правно да се осигури. Денес во 21 век, многу работи, па ни паркинг просторот не се брани со тенкови, ракети и така натаму. Туку со закон. Паркирање на погрешно место е прекршок. Но паркирање на место одредено за лица со хендикеп е потежок прекршок, исто како насочна потреба за леп и вода.
Но како кај нас обично бива, секакви животинки има. А некаде во светот се решава и вака. Што значи, после вториот двоен износ за овој прекршок следуваат 90 работни дена општо полезна работа. Или во превод, шишење трева, собирање отпадоци, чистење канализација и слични полезни нешта за целата земја, за кои пред да паркирате на место предведено за лица со хендикеп, никогаш не сте ни помислили дека може да бидат завршени и без вас. За да не ви се случи ваков прекршок, еве како тоа практично изгледа. Паркинг просторот за лица со хендикеп е малку поширок. Но не заради комоција при излегувањето, туку за да не се изгребе соседниот автомобил. Овој така наречен паркинг остров треба да овозможи лицето со хендикеп непречено да влезе и излезе од својот автомобил без оглед на тоа дали е возач или совозач. И клучното прашање, кој смее да паркира на овие места? Се разбира лица со хендикеп, но тоа е широк поим. Вистинска потреба од такво паркинг место имаат само лицата со потешкоти во движењето. А тоа се лица со нарушена функција на долните екстремитети и слепи лица. Овој вид на хендикеп може да биде привремен или траен. И последно, правото за паркирање на вакво место не се врзува со автомобилот, туку за лицето. Сите овие информации мора да бидат наведени на налепница или картон кој се поставува на видно место по паркирањето на автомобил. За крај може да резимира. Непреченото користење на обележаните паркинг места за лица со хендикеп ќе им овозможи и тие да го дадат својот придонес во обшественото живење. А кршењето на законот генерално носи некаква корист само за едно лице и за многу кратко време. А на долги патики сите губи. Токму затоа е и денешното предавање. Бидејќи само луѓе со висока свест и совест, добро знаат дека почитувајќи ги другите се почитуваат и самите себе. Затоа бидете ин, никако аут.